Проектот Релации започна во 2019 година како повремена интервенција во простор во Ботаничката градина во Скопје од објекти од боена и транспарентна пластика. Единствен физички доказ за постоење на интервенцијата во простор се колаборативниот проект со фотографот Александра Костадиновска, која што исто така изложено дел од поставката која што е во Ликовната галерија во Марко Цепенков. Повеќе за поставката тука е всушност една инсталација која што се поставени неколку објекти во простор од транспарентна боена пластика, наречени неколку модели на кооперација. И исто така гостин во проектот е авторот Филип Ивановски Пепе со неговиот полиптих од неколку објекти, наречени изгубени работи, кои што се дел од неговиот циклус Гоблени. Додека инсталацијата Релации поставена во Ликовната галерија Марко Цепенков Прилеп реферира на човековниот однос кон природата и кон животот, воопшто во време на изолација, сепарација и време на карантин, каде што запираме на одредено време со своите рутински постапки. Инсталацијата се состои од дигитален отпечаток на интервенција во простор, објекти од транспарентна боена пластика или неколку модели на кооперација и полиптих од Филип Ивановски Пепе, гостин во проектот, кој ги претставува приказните од нашето секојдневие, изгубената контрола и вредности во објектите изгубени работи. Проектот Релации во 2019 година е фотодокументација на повремена интервенција во простор од објекти од транспарентна боена пластика растенија во Ботаничката градина во Скопје. Со поставување на објектите во Ботаничката градина согледов една контрастна ситуација на аморфните и слободни форми на природата, наспроти строгата геометрија и обоеност на индустриските форми од транспарентна боена пластика. Од друга страна, интервенцијата реферира, тоа се однесува на контрола и манипулација, како сцена која резултира можеби со генетска модификација и радијација во Ботаничката градина, како простор за аклиматизација, одгледување и репродукција на ендемични, реликтни, ретки и лековити растенија од флората. Единствениот физички доказ за постоење на интервенцијата се фотодокументациите во соработка со Александра Костадиновска, кои првично беа изложени како дел од проектот Креарт, организиран од Музеј на град Скопје и град Скопје во 2019 година.